Драги мои, екипата на Интви денес се наоѓа во преубавото Маврово, а поводот е снимањето на еден убав спот на Давид Миладинов. Давид, браво. Најпрво добар ден и како се чувствуваш, како си помина денес? Добар ден. Добро се чувствувам. Денес поминавме преубаво, убав амбиент, убави луѓе, убава дружба пред се да кажам. И се надевам дека овој спот ќе се исплати и ќе излезе на виделина. Значи, тоест моето нели име и презиме. Така. Се надевам. Така. Да им откриме на нашите гледачи, станува збор за преработка на убава македонска песна. Не верувам дека никој не ја знае кога падна на пирина. Так. Убава преработка и од твојот глас, бидејќи ти си оперски пејач, да кажам, дипломиран оперски пејач. Значи, тоа, оваа песна ја носиш многу поразлично од она што досега сме го слушнале. Так. На кои локации се снимаше видеото и што секи имат можност да погледна нашите гледачи? Вака, значи, ова, да не кажам, ова песна излезе така спонтано, да не кажам, бидејќи морам да спомнам, јас завршив факултет, одсек соло пеење на факултетот за музичка академија кај професорката Билјана Јакимовска, поздрав до неа. А сега моментално сум на магистерски кај професорот Борис Трајанов, маестро Борис Трајанов, исто така голем поздрав. Мојот професор Борис Трајанов ја има истата направено и така да ја земав пример, значи од мојот професор, така гледам да ги стапките негови продолжам. И решив еве да ја направам оваа песна со цел да биде оперски, малку поинаку да биде, бидејќи сите ја пеат нели на некој народен стил. И се надевам дека ќе им се допадне на слушателите. И така, мене навистина ми се допадна, уживав цел ден додека го снимавме видеото, навистина и ме наежи и сигурно сум дека и на сите кои што ќе погледнат и нашите гледачи на интелевизија, кои што премиерно ќе имаат можност да го погледнат спотот и на јавноста дека навистина ќе допре оваа твоја изведба. Како што кажав, значи снимавме во Маврово на повеќе локации, убави локации во нашето Маврово, но има и убава приказна која што ја доловува приказната на оваа песна. Значи, овде во песната се работи за еден исто така комита Јане Сандански, каде што овде во овој спот направивме да едниот го убива другиот. Доста интересни сцени имаше. Баш го доловивме тој момент на патриотско нешто. Значи, и се надевам дека на слушателите ќе им се допадне ова видео, малку поинакво ќе биде. Па се надевам, ќе ми донесе среќа, не знам, успех. Така, јас мислам дека, добро и досега веќе слушнале за тебе, но мислам дека после ова видео уште повеќе ќе се слушне за тебе, бидејќи навистина имаме голем број патриоти, сите кои што си ја сакаат нашата земја Македонија и навистина сум сигурна дека оваа песна ќе допре и се разбира преку видеото, бидејќи навистина имаш интересна приказна како што кажа. Да. Го имаме Јане Сандански каде што паѓа, каде што го убиваат. Да, да. И навистина мислам дека ќе им се допадне овој спот, како што кажавме, студираше на музичката академија, да. Одсек соло пеење, оперско пеење, сега си магистер, но освен оперското пеење, ја негуваш и забавната музика, забавен стил, бидејќи си настапил, да, на Макфест настапи, така, со така. Убава песна. Какво беше чувството ете се настапи на тој фестивал? Така, значи, тоа ми беше првиот настап на Макфест, на Штипскиот фестивал. И морам да кажам дека беше убаво чувство. Имав така убава песна, добро се, барем јас мислам така, да се представив добро и се допадна на публиката. Покрај моето оперско пеење се трудам исто така и во забавното пеење да одам напред. Значи, доста песни права моментално, треба тек, значи, 2 до 3 песни треба да извадам. Забавни, една исто така оперска, која што ќе биде на италијански, се вика Адажо.
Друго, исто така, имам доста настапувано на повеќе фестивали. Ете така, тоа сакав да те прашам. Значи, со оперското пење си настапил на фестивали низ Европа, така? Да, да. Каде си имаш настапено? Так, значи, имам настапувано во Бугарија, во Латвија, во Германија, Италија и така. Тие се држави каде што се здобив со доста награди. Земав доста први награди, втори награди и не знам уште некоја награда. Значи, наградуван си, така? Исто така ми спомна дека си настапил во македонската опера и балет. Да. Кога беше тоа? Значи, настапив на концертот Коста Трпков. Тоа е концерт за млади надежни таленти, за оперски пејачи. Така што бевме повеќе пејачи кои што се покажавме добро и тоа ни се некои, да речем јас, стапки за понапред да одиме во оперското пење спора. Так. Кога станува збор за оперското пење, еве според тебе, бидејќи си долги години со оперското пење, дали има доста млади таленти, доста млади луѓе кои што го негуваат оперското пење? Па да, доста млади луѓе има, доста мои колеги кои што исто така се многу добри пејачи. Па ќе видиме сега. Малку е потешко оперското пење во Македонија. Се надевам дека ќе биде подобро. Се надевам. Значи, покрај оперско пење те го негуваш, но ја негуваш и забавната музика. Каде се гледаш себе си понатаму? Дали може би се уште ќе ги негуваш двата стила? Двата правци, да речам? Или како планираш да понатаму? Мене ми е во план да одам и во двата правци. Значи, се движам и во двата правци. Забавното пење секојдневно, значи, пеам, секојдневно учам нови песни, или технички работам, а инаку тоа се два различни стила. Мислам, не е исто пењето. Така. И таму, и во оперското пење, и во забавното. Во оперското пење траже многу техника, значи пред се техниката е најбитна во оперското пење. Она, талентот е 20% од кој што го имаме. Така, значи повеќе се учи техника да, на пење. Да, повеќе техника, така. Да. Пред да започнеме со интервјуто, јас слушнав дека подготвуваш неколку песни, спомна дека подготвуваш италијанска, така? Да. Какви се другите песни и уште колку во моментов подготвуваш? Така, една италијанска имам, тоа е Даджо, и уште две песни спремам, а едната, исто така, морам да кажам дека си ја спремам за Макфест. За Макфест, така. За следната година, да, бидејќи ова се ова година, не знам како ќе биде со ова ситуација, коронава, да, така. Со оваа ситуација. Се надевам дека ќе се поправи ситуацијата, дека ќе бидеме живи, здрави сите, дека ќе успееме да ја победиме короната и ќе се одржи фестивалот Макфест. Ете, работиш со забрзано темпо, некако да. Подготвуваш нови песни. Дали може би ќе следи и албум во скоро време? Па, со мешани песни, и со оперско пење, и со забавни песни. Да, па се надевам дека ќе има и албум. Сега за сега вадам неколку песни. За албум ми треба уште... Може уште некоја преработка на ваква убава македонска песна? Па да. Секако. Мора да се негува македонската музика, бидејќи ние сме македонци и треба да се почитуваме нашата држава. Имаме убавини, еве како што и денес бевме во Аврово. Доста убави сцени има, доста убава природа. Значи, живописни да предели на Аврово, така? Да, дефинитивно. Така. Дали и новите песники си имаат своје видео? Дали веќе планираш нешто или за тоа малку подоцна? Па малку подоцна ќе биде. Имам план, но ќе видиме како ќе се одвива тој план. Така. Мораме да те прашам, бидејќи изминатите 3 месеци сите ние бевме во карантин, во изолација. Така? Како ти поминуваше времето? Дали ти беше тежок тој период? Дали може би си имаше некоја занимација? Како ти поминуваше еден обичен ден? Доста тежок беше тој период, како и на сите, мислам. Посебно, па да не кажам на нас, уметниците, музичарите, е многу тежок период, бидејќи мене, да кажам лично, ми е многу тешко да се оделам од музиката. Тоа ми е нешто најбитно и затоа го почувствував
овој период многу лошо на себе, бидејќи не можам да пеам, не можам да вежбам, значи не е исто, не е исто како да би било без оваа коронава. А како вежбаш? Дали си имаш и професор кој се уште те веж... со кого се уште те вежбаш или пак и сам по дома вежбаш? Па да. Сигурно и двете работи. Па да, и сам вежбам, исто така и професорот ми држи часови. Професорот овам... Борис, така? Да, професорот Борис држи часови, така. Работиме заедно, не можам да ја оставам дијафрагмата на... А, дали во овој период додека беше дома пееше оперскопа и те ги занимаваше можеби твоите соседи? Па доста пеев. Бидејќи не може тој глас да не се слушне. Па доста пеев дома цело време, дури моите така реагира, ми велеа дај доста веќе, да одмори малку, доста со оперското, дај малку забавно, дај некоја нели народна песна, не знам македонска, али како и да е, се трудам да се забавувам, не знам како да кажеш, да се забавувам, да помине овој период и сите да уживаме. Така, да се надеваме дека во најскоро време си ќе заврши, да, дека ќе продолжиме да функционираме нормално како што функциониравме и претходно. Јас ти благодарам што одвои време да кажеш збор два за нашите гледачи ширум светот, бидејќи не гледаат насекаде. И се надевам дека ова видео и ова песна ќе биде голем хит. Благодарам. Твојата изведба. Да, се надевам. Мислам дека ќе им се допаде на слушателите, на граѓаните на Република Македонија и останатите. И на сите македонци, да, насекаде. Да, на сите македонци, насекаде, ширум светот. Така, јас сега ќе те оставам малку да се одмориш, бидејќи навистина така беше напорен ден и имавме доста снимање во текот на целиот ден и ќе те поканам да ни дојдеш и во студиото во Охрид. Важи, ви благодарам многу. Ви благодарам на снимањето. Благодарам.